Процедуралниот предлог кој го дадовме стои. Но Трајко Вилјановски трет ден поред одлучува да го крши деловникот и да не го става на гласање. Но бидејќи се отвори дискусијата уште една за фактури, јас сакам да ги подсетам пратениците од ВМРО ДПМН која пишал про фактурата. И да ги подсетам дека се во ова што овдека ни го читаат и ни го препрочитуваат, еве уште еднаш да можат и тие да видат, да може јавноста да види. Еднаш веќе првпат го напишала влада на Република Македонија. Влада на Република Македонија под раководство на ДПМН. Господин Димовски Илија, ве молам. Значи, тоа е изработен по нарачка од секретаријат за рамковен договор и никогаш не дошол на дневен ред на седница на влада. Нити било расправано, нити било усвоено. Проблемот е што вие немате избор како втора партија, како губитничка партија, немате избор и сте ставени во улога да мора да прифатите нешто за кое што се надевам, искрено се надевам, дека и сами сте свесни дека е многу проблематично за државата и ќе нанесе стратешки долгорочни последици по Република Македонија.